Штипјанецот Зоран Шоров го освои првото место на државното првенство во борење слободен стил за кадети, односно У17, а младиот Ашоров во 2024 година освои три државни титули. Овој викенд се одржа државно првенство до 17 години во Горо Милаков салата, каде настапив до категоријата 71 килограм. Имав доста добра конкуренција, имав три убедливи победи. Оваа година освоив три титули државен првак. Едното беше прво државно првенство за училищен спорт, второто беше до 15 години и сега до 17 години. Шоров е задоволен од тоа како се подготвил за настапот на државното првенство кое се одржа во спортската сала Јордан Мијалков во Штип, а првото место е потврда за неговиот труд кој го вложувал изминатиот период, додека пак тренинг кампот беше во Штип. Подготовките беа доста напорни, се спремавме во Ваго, исто така со селекторот Јасин, кој е тренерот од Скопје. Младиот Шоров претходно настапи на Европското првенство во Грција. Подготовките беа доста напорни, се спремавме во Ваго, исто така со селекторот Јасин, кој е тренерот од Скопје. Европското првенство се одржа од 15 до 20 мај во Лутраки, Грција. Конкуренцијата беше доста силна, изгубив од Французинот. Шоров веќе се подготвува за настапи на меѓународни турнири, за Балканското првенство, а можно и учество на Европското првенство за кадети кое ќе се одржува во Србија. Па најглавно се подготвувам за Балканското првенство. Има шанси да одиме на Европско првенство за кадети. Исто така и на меѓународни турнири. Шоров во тековната 2024 година бележи големи успеси, а обединувањето на трите државни титули е потврда за неговите заложби во борењето. Шоров стана државен првак за кадети до 17 години, државен првак за пионери до 15 години, државен првак за основни училишта, како и две први места на меѓународни турнири во Косово и Бугарија.